Зголемувањето на пензиите и кадровските решенија во третиот ешалон се на дневен ред на првата владина седница на новиот владин кабинет. Одиме пред владата, таму е Јана Јосифовска. Јана, падна ли првите одлуки на новата македонска влада? Заврши седницата на првата фактички владина седница, Тања, без малку траеше 3 часа. Почна точно напладне во 12 часот и според моите информации пред малку заврши. Официјално соопштение се уште нема, но таа беше отворена за јавноста. Од инсертите кои што ги направија нашите колеги, може да се забележи дека беа присутни сите министри. И од ВМРО-ДПМН, и од коалицијата Вреди, и од Знам. Како што спомена, во исчекување на официјалното соопштение, од она што го имам како информација, зголемувањето на пензиите, што и предходно фактички го најави Мицкоски, била една од главните точки, секако и кадровските решенија, разрешувања и именувања на нови директори на институциите. Игор Јанушев пред малку на социјалните мрежи објави дека на денешната прва владина седница бил именуван за нов генерален секретар на владата. Тој, како што напиша, се заблагодари за укажаната доверба и порача вети дека ќе работи во интерес на граѓаните. Од она што предходно и Панче Тошковски, министерот за внатрешни, исто така го соопшти по владината седница дека Александар Јанев е назначен за нов директор на Бајаба. Според информациите, тој имал долгогодишно искуство на раководни позиции во МВР, а исто така бил назначен предходно и за началник на одделот за сузбивање на сериозен и организиран криминал. Дополнително, според информациите, и Сашо Петрушевски е назначен за нов државен секретар во МВР. Секако останува да го почекаме официјалното соопштение од владината прес служба, кои се останатите кадровски решенија. А околу она друга точка што ја споменав, линарното зголемување на пензиите, фактички што се предвидува и што се ќе се крати од буџетот, колешката Сандра Спасовска подготви прилог со повеќе информации, па да го погледнеме во продолжение. Најавеното линеарно покачување на пензиите од 5000 денари за над 330.000 пензионери ќе ја чини државната каса околу 300 милиони евра годишно. Пензионерите покачувањето ќе го добијат на две рати, 2500 во септември и уште 2500 денари во март. Новата министерка за финансии Гордана Димитриовска-Кочовска за Канал 5 вели дека со тоа ќе биде исполнето ветувањето што им го дадоа на пензионерите за линеарно покачување од 5000 денари во првата година од мандатот. Иако дел од пензионерите бараа покачувањето да се случи одеднаш. Ќе имаме зголемување линеарно од 5000 денари во првата година. Прва година не кажавме календарска, туку кажавме 12 месеци. Пензионерите не добиваат еднократно, туку ова е трајно решение. Тој што имал 15.000 од месец март следната година ќе има 20.000 денари пензија и тоа е доживотно, односно веќе на таа пензија од 20.000 денари ќе се усогласува два пати годишно согласно законот. Касата во пензискиот фонд е празна, министерката за финансии вели. Во фондот недостасуваат 40 милиони евра за исплата на сегашните пензии, а ќе бидат потребни уште 40 милиони евра за до крајот на годината да се исплаќаат покачените пензии. Па затоа ќе се кратат непродуктивните трошоци во буџетот. Ваквата идеја денеска се разговарала и на првата владина седница, а веќе идната недела во финансии се планира да почне подготовката на ребаланс, кој според најавите предпратениците треба да се најде во втората половина на месец јули. Во Тирзот има огромна ставка која што ја бараат, за која што не знам ни за што е. Во владата има исто така одредени зголемувања кои што ги бараат и не им се доволни. Има во делот на собрание, таму ќе треба да се измени законот. И има на вистина на многу места, на пример 10 милиони евра ги кратиме од влада, се уште им стои онаа програма мерки за поддршка на ковид. Ништо не е искористено до сега и не можам да разберам зашто им биле планирани. Во земјава во месец март имало точно 338.336 пензионери, а половина од нив месецот го преживуваат со 13 до 22.500 денари. Според владата, солинарното зголемување нема да се направи дополнителен јас, кој, како што велат, се правеше со предходниот начин на зголемувањето, кога беше процентуално.
Јана, она што е новитет е воведувањето на нова пракса кај владиниот партнер Вреди, чии министри денеска одржаа засебна координација во владата. Забележително беше и албанското знаме на масата. Да, предизвика де факто фактички овие фотографии кои што ги лиферува, односно ги испратија до медиумите точно од коалицијата Вреди, каде што можеби невообичаено, досега првиот вице-премиер изет Меджити во владата пред официјалниот старт на првата владина седница ги собра сите министри од неговата коалиција, односно од Вреди, за како што беше соопштено да разговара за решавање на проблемите на граѓаните и остварувањето на предизборните ветувања, од она што може да се забележи фактички на фотографиите покрај македонското и знамето на Европската Унија, стоеше и албанското знаме, што веднаш се постави во јавноста прашањето дали на ваков начин се прекршува законот за употреба на знамињата, но добивме одговор од првиот вице-премиер Изет Меджити, тој за Канал 5 изјави дека фактички не гледа ништо спорно во ова, дека министрите од Вреди го почитуваат и уставот и законите. Но повеќе детали слушаме од прилогот во продолжение. Албанско знаме осамна во владата на средба на првиот вице-премиер Изет Меджити со министрите од Вреди. Пред почетокот на првата владина седница, од коалицијата испратија соопштение со фотографии на кои на масата на која седат министрите од Вреди стои и албанското знаме, покрај македонското и тоа на ЕУ. Иако секој министр со албанска националност и во предходните владини состави имаше пракса на своето работно биро, покрај македонското, европското и НАТО знамето, да го поставува и албанскиот државен симбол, ова е прв пат да стои на ваков тип на состанок во македонската влада. Сепак Меджити за Канал 5 вели дека сите функционери на Влен ги почитуваат уставот и законите на земјата, а користењето на албанското знаме го сведува на етнички, а не државен симбол. Искрено, веруваме дека во нашето заедничко општество веќе се надминати стигмите за символите на албанскиот идентитет, чие користење не би требало да се доживува како провокација кон било кого. Сите функционери на Влен ги почитуваат уставните и законските начела и принципи во Македонија. Во Законот на знамињата на заедниците нема конкретни одредби за употреба на туѓо државно знаме во владини институции. Единствено регулирана е нивната употреба во локалната самоуправа, доколку во истата живеат најмалку 50% од таа заедница. Во соопштението од Вреди стои дека првиот вице-премиер и министер за животна средина Изет Меджити воведува нова пракса на редовна координација со министрите кои се избрани на предлог на коалицијата Влен, а ваквиот тип на координација според нив ќе се прошири и со замениците министри и другите избрани и именувани кадри на Влен во извршната власт. Дали е ова воведување на некаков паралелизам во работата на владата, одговор нема. Велат дека целта е спроведување на предизборните ветувања и политики кои ќе ги решаваат проблемите на граѓаните. Фокусирани сме на динамизирањето на ЕУ перспективите, борбата против корупцијата, економскиот развој и децентрализацијата на власта кон општините, како прв непосреден сервис за граѓаните, велат од Вреди. Ваквата самоволна употреба на знамињата од страна на највисоки владини функционери трае со години наназад. Особено внимание во јавноста привлече првиот ден на председателот на Собранието, Талат Џафери во 2017 година, кога во кабинетот постави две албански и едно македонско знаме, зашто жестоко реагира и граѓаните и политичарите кои го осудија ваквиот потек како непочитување на државните симболи. Така, за крај да кажам дека се уште сме во очекување на владиното соопштение што се и какви одлуки се донесени на првата владина седница, освен она што претходно го споменав, кои се ќе бидат новите кадровски решенија на институциите, од освен оние три имиња кои што претходно ги споменавме, и дали каква одлука е донесена околу зголемувањето на пензиите. Секако, нови детали во вестите во 18. Ти благодарам, Јана, за информациите.